Лицата кои пред една година се пресметуваа во штипскиот затвор, денес во посебни простори и келиски систем, бидејќи се од висок ризик. Директорот Дејан Здравков, одговарајќи на прашањето до каде е нивната истрага, рече дека се преземаат низа мерки за подобрување на безбедноста во штипскиот затвор, со што лицата се во посебни простори и немаат можност за вакви дела. Рече дека истрагата за минатото ја оставаат на службите. Токму тие лица кои што во тој момент биле со третман кој што дозволувал да бидат во полуотворено одделение и имале можност за комуникација и да бидат во непосреден контакт со други осудени лица и да формираат едно критично група која што ќе овозможи заедно со поддршката од надвор да можат да делуваат на тој начин како што извршиле притисок врз затворот Штип. Истите лица кои што се од висок ризик сега се во посебни простори, вели Здравков, и немаат можност за вакви дела, додава тој. Истите тие лица кои што се од висок ризик сега се во посебни простори и се во келиски систем и немаат можност за тоа, односно немаат телефони и не може тоа да се организира. Она што дополнително истакна директорот Здравков е дека истрагата за минатото ја оставаат на службите кои биле вклучени, за да се видат дали имаат направено прекршоци од страна на тогашното раководство и дали било овозможено од страна на раководните лица и затворската полиција да се случи настанот.